Овде сме собрани ние, приватните превозници, ја блокиравме раскрсницата Мавровка, како последица од долгот што јавното сообраќајно претпријатие не ни го плаќа и со тоа не доведе во состојба да не можеме да однесеме храна дома на семејствата. Градоначалничката на град Скопје исто така е многу заслужна за оваа состојба, особено со нејзините небулозни, лажни и тенденциозни изјави дека издаваме билети без фискална карта и дека затајуваме ДДВ. Тражиме пари и работа. Голем долг. Од август навака. Да, да, да. Плата, не се ни пуштени давачките за нафта. Да се среди работава. Кога ќе има пари, ќе има и работа и сѐ. А без пари нема ништо. Нема автобуси на Бит пазар, пред пазарот е блокирано, стоја и полиција, не пуштаат возила да поминат. Е хаотично, повеќе ја паметиме градоначалничката. Нема автобуси. Редовно. Ја поготово идам со два двојка. Сега беше преполн. Знаеш што значи преполн? Значи, се вратиме назад 3-40 години. Нема, чекаме. Колку време чекаме? Па има сат време нешто.